повече од Вашингтон го гледате ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на Македонски, а сум Јане Бојаджиевски. Американскиот секретар за одбрана Роберт Гејтс ги посети армиските команданти во Афганистан и ги увери дека новата стратегија на американскиот председател Барак Обама за распоредување дополнителни сили во земјата ќе им помогне да го пораза Талебан. Американскиот амбасадор во Афганистан пак во меѓувреме во Конгресот втор ден поред е на распит за новата стратегија. Американскиот секретар за одбрана Роберт Гејтс ги увери армиските команданти во Афганистан дека председателот Барак Обама ќе им даде се што им треба да го пораза Талебан, велејќи дека се вклопуваат сите елементи за успех. Гејтс го посети новото седиште на заедничката команда на силите на НАТО во Кабул. Во Вашингтон пак американскиот амбасадор во Афганистан Карл Ейкенбери веќе втор ден сведочи во Конгресот за новата воена стратегија за испраќање на 30.000 дополнителни војници. Тој претходно не се согласуваше со некои аспекти на засилувањето, но вчера ја поддржа стратегијата на председателот Барак Обама. Директорката на Американската агенција за заштита на животната средина објави двојна стратегија за намалување на емисијата на штетни гасови, што ја истакнува соработката меѓу владата и Конгресот. Лиза Джексон на конференцијата за климатски промени во Копенхаген рече дека одлуката на агенцијата е обид да се охрабри Конгресот во справувањето со глобалното затоплување, а не обид да се заобиколи. Агенцијата во понеделникот наведе научни докази дека емисијата на штетни гасови е закана по јавното здравје и треба да се регулира. Голем дел од Соединетите Американски држави или се опораува или се подготвува за големото снежно невреме што се движи од запад кон исток. За 9 сојузни држави е воведена опасност од невреме. Во Чикаго, Илинојс, температурите се под нулата, а стотици летови се откажани. Во Ајова се очекуваат од 25 до 40 сантиметри снег. Калифорнија пак се враќа во нормално откако невремето во понеделникот ги окова во мраз плантажите со јужно овоше. Американската управа за безбедност во сообраќајот погрешка направила интерен прирачник за проверка на патниците на аеродромите да стане достапен на интернет. Документот од 93 страници содржел детални информации, од лимитот на детекторите за метал и експлозив, па се до изгледот на беџовите на членовите на Конгресот, ЦИА и федерални агенти, како и кој се е ослободен од дополнителна проверка. Управата најави истрага и тврди дека во сила остануваат повеќеткратни мерки на безбедност. Засветли божичното дрво пред домот на американската демократија. Честа на оваа традиционална церемонија годинова ја имаше председателката на представничкиот дом Ненси Пелоси. Дрвото високо 26 метри од Аризона, а деца од оваа сојузна држава специјално за него направиле 6000 украси. Во продолжение на News Flash, според непрофитна група за заштита на животната средина, студентите во Соединетите Американски држави се повеќе се вклучени во еколошки движења, например, одгледување на органска храна. Меѓутоа, најново истражување покажа дека образовните институции не сугерираат со интересот на еколошки свесната така наречена генерација Е. Софија Маравел ужива во одморот од студиите работејќи со татко и Ник. Тој е собственик на голема земјоделска фарма во Адамстаун, сојузната држава Мериленд, што произведува храна без хемикали или така наречена органска храна. Софија воедно е член на Движењето за одгледување на органски производи на коледжот на кој студира. Постои голема движење меѓу младите, барем на коледжот Колорадо, а знам и дека трендот е актуелен на други коледжи и универзитети во САД. За Софија, органската храна е клучна за поддршка на животната средина и човекот. Органската градина на нејзиниот коледж, например, продава зеленчук на кафетаријата. Вели, нејзиниот коледж сепак не нуди часови и практични проекти на оваа тема и покрај интересот. Неодамнашна студија на Националната федерација за флора и фауна наведува дека иако студентите се заинтересирани за самоодржлив развој, универзитетите не секогаш излегуваат во пресред. Истражувањето опфатило 160 студентски заедници. Джулијан Кенири раководи со студијата.
По 20 годишна работа со студенти, сведоци сме на досега невидено ниво на ангажираност и креативност. Ова е споредливо со Движењето за граѓански права и Движењето за мир во 60-те и 70-те години. Студентите организираат еколошки настани, раскажува Кенири, вршат притисок за промени во локалните регулативи, промовираат органска храна во своите училишта. Движењето на младите во меѓувреме станале и политички активни, ветувајќи дека ќе гласаат за одреден кандидат през основа на неговиот став за животната средина. Престојот на интензивната нега во болниците може да биде опасно не само поради повредите. Најново истражување покажало дека во 1000 болници 50% од пациентите добили инфекција која може да биде опасна и по животот. Под микроскоп била секојдневната работа на 1200 центри за интензивна нега во 75 земји. Поради инфекции, постои дополнителен 10-15% ризик од морталитет. Доктор Джон Маршал од Универзитетот во Торонто и болницата Сент Майкл е еден од авторите на студијата што наведува дека преку половина од 14.000 пациенти опфатени во еден ден на истражување развили инфекција додека биле на интензивна нега, со што ризикот да починат двојно се зголемил. 60% од инфекциите биле пневмонија, 20 инфекции на абдоменот и 15 на уринарниот тракт. Бидејќи се во сериозна здравствена состојба, пациентите на интензивна нега обично се приклучени на апарати за дишење, примаат интравенозна терапија или пак употребуваат катетри, што се заедно го зголемува ризикот од инфекција. Студијата нуди два други важни наоди. Ризикот од инфекција се зголемувал доколку пациентите на интензивна нега останале 7 дена или подолго и пациентите во земјите во развој биле во поголем ризик од оние во развиените земји. Утре во Ньюсфлеш, празнична магија во ботаничката градина во Вашингтон. Тоа беа вестите за денеска. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. Го гледавте ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на македонски. На нашата последна анкета на веб страницата «Дали Македонија на средбата на Советот на министри на Европската Унија?» На 7 декември ќе добија датум за членство, 25% одговориле позитивно, 71% негативно, додека само 4% истакнале «не знам». За најнови содржини погледнете нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер. Се гледаме утре.